Mas qual é que eu vaso? Estamos sede e iado. Sede e iado. Чоколадо то и ванилата. Најдобро се согласуваат во Верона кремот. Верона кремот е најсладкиот момент во денот. Здраво, јас сум ја, вие гледате Мали вести. А јас сум Иванаева, што ви подготвив. Сте виделе ли портокалов снег? Ако не сте виделе, останете со нас за да го видите. Ќе ви покажеме како изгледа пролетта во Кина. Цела среќа трите баби побидаа. Кои баби? Трите баби, така ги викаат по старите. На 11, 12, 13 април. Кои баби се тие? Не се реално баби. Се работи за едно старо верување, но нека да поминат трите баби, времето нема да се стопли. А зошто се викаат така? По стариот календар. Тие се последните три деда во март. Навистина, секоја година во ова време е многу променливо. Ова е приказнат. Некоја храбра баба го навредила месец март, а тој ја заморознал бабата во планината. Добро тогаш да му се редуваме на пролетта, чим поминале бабите. Кога сме веќе кај времето, да им раскажеме за еден интересен феномен. Се случува во март. Може би ќе ви биде чудно, но во исто очи на Европа падна портокалов снег. Но не беше измешан со сок од портокал. Жителите на источните делови на Европа неодамна ги изненади феноменот портокалов снег. Фотографии од снегот со необичната боја по социјални мрежи ја споделија граѓаните на Русија, Белорусија, Украина, Романија и Молдавија. Метеоролозите објаснуваат дека овој феномен е предизвикан од комбинација на снег, дожд и песок донесен од Сахара, каде имаше пустински бури. Додека на север се мачат со студ, во Кина уживаат во пролетта. И вие ќе уживате кога ќе ги видите расцутани црешите. Глетка која го разнежнува срцето се токму расцветаните цреши во Кина. Кога помислуваме на расцветаните цреши, обично станува збор за Јапонија, но во овој случај не е така. Пролетта во Кина дојде на волшебен начин, со прекрасна гледка на расцветани цреши. Населението и туристите од ширум светот се собираат на различни локации за да ја погледнат оваа неверојатна прекрасна гледка и да им се воодушевуваат на овие магични розови цветови. Кина неодамна е поплавена расцветани колоритни дрвја кои би можеле да живеат дури во април. Во провинцијата Јунан, поточно во зоолошката градина Каминг, расцветувањето на црешовите дрвја започна на 7 март и ќе трае до 7 април. Се состои од повеќе 5000 црешови дрвја. Цветниот фестивал за 2018 година се одржува од 16 март до 15 април, прикажувајќи 12000 црешови дрвја од 82 вида. Кој е прекрасна пролетта. Нема ништо поубаво од цутењето на дрвјата, на цветињата. Зелена е тревата. Природата се буди. И мечката се буди тога. И јаде мечкин лук. Тоа беше се за денес. Довидување. Аха, и јас и то. Па, може го палачинка, нема проблем. Па, даде, може и го палачинка. Време е за сладкиот момент во дена. Чекајте ме, вен да се враќам. Не знам, Боже, кој вкуско сака? Чоколадо или ванила? Ги сакам. Ма што е тоа важно?
sedim i jadim. Sedi i jadi čokoladoto i vanilata. Najdobro se je soglasovat u Verona Kremot. Verona Kremot je najslatki od moment vodenota.